Господине Принжов, добар ден и добре дојавте во Дневникот на телеканал Аден. Денешното присуство во Василево и во Новосело го искористивте за објавување на повикот за искористување на средства од ИПА, програмата за прекогранична соработка со Бугарија. Може ли да ни кажете нешто повеќе за овој повик? Добар ден на сите ваши гледачи. Значи да, неодамна нашето министерство го објави повикот за новиот програмски период со Република Бугарија за прекогранична соработка. Тоа се средства од Европската Унија во форма на грантови за прекогранична соработка. Вкупната програма со Република Бугарија ќе биде некаде околу 20 милиони евра, а овој прв повик кој што го објавивме во вредност од некаде околу 7,25 милиони евра. Право на учество имаат сите непрофитни организации од североисточниот, источниот и југоисточниот дел на Република Македонија. Значи, тука се единиците на локалната самоуправа, општините, потоа центрите за поддршка на регионалниот развој, потоа тука се основните училишта, средните училишта, градинките, здравствените домови, болниците, невладините организации, бизнис коморите и така натаму. Така да сите имаат право на учество, има три оски на соработка со Република Бугарија. Првата оска на соработка е се инвестициите, подобрување на бизнис климата и пред се развојот на мали и средни предпријатија. Втората оска на соработка е културното наследство и туризмот, сепак источен дел на Република Македонија, и текако може да понуди многу за развојот на туризмот од овој дел на државата. И третата оска на соработка е она што е многу важна за сите нас, а тоа е заштита на животната средина и климатските промени. Така да сите овие организации, новие три теми, ќе можат да аплицираат со проекти, а во меѓувреме Европската комисија во Скопје ќе распише оглас за евалуатори на проектите кои што ги ценат истите според степенот на стручна изработеност и издржаност. Така, Обштината Василево, која што ја посетивте денес со проектот Детска градинка, реализиран во соработка со Обштината Смилјани од Бугарија, да, е еден успешен пример за тоа како се искористуваат средствата од ИПА програмата. Веќе споменавте, освен обштините кои се друг може да учества, меѓутоа, како, на кој начин би можело да се зголеми заинтересираноста кај тие целни групи за искористување на овие средства? Да, значи вака, Детската градинка во Обштина Василево на 13 октомври во Софија ќе биде прогласена за најуспешен проект за прекогранична соработка помеѓу Република Македонија и Република Бугарија за изминатиот програмски период. Јас како заменик министер ценев дека е потребно да ги посетам најголемиот дел од општините од Источна Македонија, затоа што соработката со Република Бугарија во претходниот програмски период се покажа како исклучително добра. Имаме реализација на повеќе од 90% од средствата кои што се на располагање од страна на Европската Унија. Така да, јас очекувам дека овој наредниот период, знаејќи што се случувало во претходниот период и целата оваа медиумска кампања која што ја водиме како Министерство, ќе придонесе да многу предсене владени организации најдат партнери во Република Бугарија. За тоа ќе има организирано 5 состаноци, 3 во Република Македонија, 2 во Бугарија, каде што тие на некој начин таму и неформалното дружење ќе придонесе до остварување на контакти и направање на добри проекти кои што ќе бидат од заеднички интерес на двата народи.